Колеги, пријатели, добро дојдовте на првиот вебинар за 2022 година. И иако сме во веќе втор месец во годинава, сезонава уште не е она почната во полн сјај, па е користам да ви посакам убава 2022 година, успешна со многу проекти и добро платени проекти. Ке ви дадам уште некоја минута да си спремите кафенце или било какво освежување, а во меѓувреме ќе ви пуштаме едно интересно видео што сакам да го погледнете. Правено е пред неколку години на еден интересен настан во Германија, каде што во неколку минути ќе видите како реагира челик во случај на пожар. Незаштитен челик, заштитен со ПП малтер и заштитен со ПП плоча. Само да го најдам. Ова. Погледнете на гоне брзинка и се гледаме за некоја минута. Stahlbauteile werden in Gebäuden zu tragenden Funktionen eingesetzt, sprich Stütze, Träger. Aber Stahlbauteile haben materialbedingt einen großen Nachteil. Sie fangen bereits bei 500 Grad an nachzugeben, das heißt die Statik gibt nach. Die Bauordnung verlangt, dass tragende Bauteile je nach Gebäudeklasse geschützt werden müssen, F30, F60, F90. Dafür sind besondere Baustoffe erforderlich. Hier sehen Sie eine Knauf-Fireboard-Platte, die letztlich das Stahlbauteil, das dahinter liegt, schützt vor Temperaturen. Die Beplankungsdicke wird entsprechend ausgelegt nach dem U-zu-A-Wert des jeweiligen Stahlbauteils und kann man entsprechend Tabellen entnehmen. Diese Spezialplatte kann sowohl ohne oder mit Unterkonstruktion an Stahlbauteilen angebracht werden. Sie lässt sich hervorragend verarbeiten, hat einen großen Kristallwasseranteil und ist nicht brennbar. Der Unterschied zu einer normalen Gipskarton-Feuerschutzplatte ist, dass diese Spezialplatte keinen Karton aufweist, sondern ein Glasvlies, das nicht brennbar ist. In Zusammenwirkung mit dem Kristallwasseranteil entsteht diese besondere Schutzwirkung, die ich Ihnen hier jetzt demonstriere. Aber nicht nur Fireboard-Beplankungen als Schutz gibt es seitens Knauf, wir haben auch noch weitere Lösungen. Eine Lösung wäre, die der Kollege jetzt vorstellen wird. Jawohl, vielen Dank, Hans. Ja, wir zeigen jetzt hier aktuell auf meiner Seite eine Brandschutzbeschichtung namens Knauf MB75L Fire. Das ist ein Brandschutzputz ohne Vorgrundierung, ohne sonstige Putzträger, direkt auf Stahl. Mit diesem Brandschutzputz ist es möglich, Stahlbauteile, Träger und Stützen mit unterschiedlichen Belastungskategorien brandschutztechnisch aufzurüsten, bis R120. Im Gips enthalten ist sogenanntes Kristallwasser. Dieses Kristallwasser würde hier jetzt beim Austreiben mit dem Bunsenbrenner, also mit dem Gasbrenner, würde hier ausgetrieben werden und durch dieses ausgetriebene Kristallwasser entsteht letztendlich der Brandschutz. Man sieht beim Hans drüben, sieht man auch, dass das Material wirklich glüht. Die Fireboard fängt oben dran jetzt richtig heftiges Glühen an. Auch der MB75L Fire ist hier schon am Glühen. So, die Flamme haben wir jetzt vom Stahl mal weggenommen. Den Florian und den Michael habe ich jetzt schon mal aus dem Publikum gefragt, ob sie Lust haben, mit auf die Bühne zu gehen. Die Sache ist ganz einfach. Florian, Michael, kommt mal hier ran an den Stahl, Vorsicht, und der jetzt mal ganz vorsichtig hier antasten, wie heiß oder kalt ist das Ganze? Ist das Ganze hier eher Raumtemperatur? Ist es 50 Grad? Ist es 80 Grad? Wie heiß ist der Stahl? Ganz normal. Raumtemperatur, ganz normal. Wir sehen hier draußen die Abdeckung hier vorne vor der Bühne aus der Fireboard-Platte gebaut, 20 mm dünn, und diese Platte hat es geschafft, genauso auch wie der Putz der MP75 Fire, diese Dauerbeflammung mit etwa rund 800 Grad, Bernd, hat die Flamme 800 Grad, gehen da drauf und es kommt 2 Zentimeter weiter von dieser Hitze nichts am Stahl an. Wir schauen das Ganze uns jetzt mal an, sozusagen ohne den Brandschutz, was passiert, wenn wir die 800 Grad Flamme direkt auf den Stahlträger richten. Wir wissen aus der Baustofftechnologie ungefähr, die kritische Stahltemperatur beläuft sich ungefähr bei 400 Grad.
Bei 400 Grad sprechen wir davon von der sogenannten Spaghetti-Temperatur. Spaghetti-Temperatur deswegen, weil der Stahl so weich wie Spaghetti wird. Es werden keinerlei Voranzeichen getroffen, wie zum Beispiel beim Holz, dass man nicht merkt, dass der Querschnitt langsam vom Holzbalken abnimmt, wenn man ins Feuer reinschaut. Beim Stahl ist es anders. Beim Stahl haben wir ein sofortiges Versagen, sobald die Stahlmoleküle und sobald diese Molekülgefüge weich wird, haben ein sofortiges Versagen da. Wir erwärmen jetzt den Stahlträger, er fängt jetzt langsam an, rot zu glühen. Und jetzt müsste er dann gleich versagen, sobald er hier rot glühend ist. Man sieht es jetzt aktuell, er wird weich, von vorne sieht man es besser. Und wupp. Значи, ПП заштитата на конструкциите е одамна и регулирана и важна тема во Европа, како најрегулиран континент, и е дел од најсилните директиви во регулативата на Европска Унија. Нема да ги читам нормално следовите, сите ние како инженери ги знаеме овие правила во Европска Унија, а не само во Европска Унија, него можеме да се пофалиме, да се дека и Македонија, како наследник на една доста регулирана земја, доста регулирана држава, е доста регулирана во поглед на противпожарността. Така да, кога збориме за ПП заштита на носивост на конструкции, збориме за тема која што како инженери многу, многу добро ја познаваме. Презентацијава ќе ми биде само типови на системи кои што КНАУ ги има за заштита на различни типови на конструкции. Значи, конструкцијата мора да е изведена да ја издржи задржи носивоста во временски период доволен луѓето да се безбедно да се евакуираат од објектите. КНАУ произведува системи за пасивна противпожарна заштита, значи нашите системи не го гасат пожарот, туку само имаат задача нормално во одреден временски период ширењето на пожарот да го задржат во ограничен простор. Така да, нашите системи се користат за така наречена компартменизација, односно оградување на просторот. Имаме, значи, нашите материјали пред се функционираат како огноотпорни материјали, односно материјали кои што во временски период 30, 60, 90, 120 минути нема да дозволат да се шири пожарот. За жал, малце горко ми е во последнава година да зборувам за противпожарност, затоа што знаеме, сите се сеќаваме што се случи лани со болницата во Тетово. Значи, знаеме и како инженери осеќаме кој беше проблемот на објектот кој што за 180 минути изгоре до темел. Меѓутоа, важно е да ги применуваме сите овие работи за да не се повтори нешто такво. Нормално секој пожар, пак ништо ново не кажувам, само подсетувам дека потребно е горлив материјал, изворна температура и понатаму поддржувач на оган. Пожарот нормално произведува топлина, светлина и чад. Е, се, ако збориме за чад, морам да спомнам дека чадот е убиет број 1 нормално во случај на пожар. А ова морам да го потенцирам затоа што кога збориме за градежни материјали, основно својство кога збориме за противпожарност кај материјалите е нивната класа на реакција на пожар. Еве како изгледа компартменизацијата, вертикална и хоризонтална, и нормално ограничувањето на еден простор треба да биде со еднакво ниво на противпожарна заштита и во хоризонтален и во вертикален правец. Согласно регулативата, оваа номенклатура на својства кои што се штитат кај градежните конструкции и елементи во случај на пожар, денеска збориме за штитење на носивоста на елементите. Значи, не го штитиме изолацијата, не го штитиме интегритетот на елементот, го штитиме носивоста на профилите. Е, сега, што значи точно ова? Обично кај КНАУ при градните ѕидови одиме со го штитиме интегритетот и изолацијата. Значи, кога ќе кажеме дека гипсениот ѕид на КНАУ држи 120 минути противпожарна заштита, тоа значи дека во тие 120 минути ѕидот
ќе прво ќе го задржи интегритетот, значи нема ни една точка, нема да се појави пукнатина или отвор на ѕидот низ кој што ќе помине пламен и ќе задржи изолацијата. Тоа значи дека ни една точка на ѕидот од другата страна на опожарувањето нема да постигне температура доволно висока да предизвика само запалување на запалливи материјали. Практично тоа би значило во едната просторија да беснее пожар, во другата просторија да не можат да се самозапалат, да речеме евентуално некои завеси кои што стојат до ѕидот кој што од другата страна изложен на пожар. Е, денес кога збориме за носивост, што значи 120 минути да речеме заштита на челична конструкција или на столб од било кој материјал, тоа значи дека ние облогата од гипсена плоча или од малтер или од премаз која што ќе нанесеме на ѕидот нема да држи 120 минути, туку ќе ја задржи носивоста 120 минути на елементот. Практично, нашата облога може би ќе падне во 111 минута и тој челик, тој бетон, тоа дрво во внатрешноста на системот има уште минимум 9 минути да додека да постигне критичната температура за губење на носивост. Преска спомнав што значи реакција на пожар, согласно стандард ЕН 13501, ова се категории на реакција на пожар. Кога збориме за КНАУФ материјали, материјали на база на гипс, на база на цемент, збориме за материјали кои што се А1 и А2 класа на негоривост, односно материјали кои што во случај на пожар не испуштаат никаков дим. Се што е од Б надоле е материјал кој што испушта дим и кој што може да убие човек. Ова се набројување на еврокодовите, кои што веќе се воведени во Македонија целосно, и ова се еврокодови кои што го регулираат и регулираат противпожарната заштита. Гледате дека освен армираниот бетон и челичните конструкции, кои што мислам дека на оваа презентација највеќе ќе ги обработам, има конструкции од композитни елементи, од дрвени конструкции и конструкции на база на ѕидарија, нешто што во принцип во Македонија ретко каде го има. Нема да се задржувам повеќе, само ќе спомнам дека согласно еврокодовите имаме денеска ќе збориме на кратко за секој тип на овие три материјали, значи реактивни премази, малтери и гипсени плочи. Една интересна колекција на слики која што имам собирано низ годиниве. Дел од овие слики се од Македонија извадени, дел се од Светлов, има доста внатре. Како изгледа челик после одреден период во оган. Градежните инженери кои што гледам дека ги имаме доста денеска на презентацијава, за нив ова е тотално и познато и разбирливо. Кај нас архитектите се уште челикот важи за неуништлив материјал. Ова е интересна температурна крива која што ни укажува што правиме со противпожарната заштита на челикот. Ова една црвената линија е пожарната крива. Значи еве како се развива температурата во однос на времето. Еве како се загрева незаштитен челик и како гледате дека веќе во 15-та минута поминува некоја 600 степени Целзиусови, која што да речеме некоја просечна температура на губење на носивоста, а гледате дека со издржана противпожарна заштита, таа температурна крива доста се оборува и некоја критична температура може тек после 60-та, 70-та минута да се постигне. Денес ќе зборам за три типа на противпожарни системи. Првите се сувомонтажни, односно противпожарна заштита со плочи, верувам дека сите сте користеле во некои вашите проекти. Вторите системи се со мокра постапка за нанесување, тука ни се малтерите, вермипластер за внатрешна и сибатерм за надворешна употреба и системите на база на реактивни премази, како што е системот Firepan Steel. Еве како изгледа една кратка анимација, значи збориме за сувомонтажна екранска заштита. Дебело слој на заштита со малтер, нереактивен материјал, кој што штити со целата своја дебелина и нормално на крај реактивните материјали. Имајќи во предвидено што преска окажав, дека збориме за гипсени материјали, секако збориме за материјали со А1 класа на негоривост,
А1 класа значи дека А1 класа значи дека во нивниот состав нема органска материја. Затоа ќе спомнам две плочи. Тоа е Vidifier плочата, тоа е плоча на база на гипс фазар технологијата. Во неа има, додуша во оваа плоча има органска материја, негде под 8%, колку што налагаат правилниците за А1 категорија на материјали. И втора плоча е Fireboard плочата. Fireboard плочата е дебела плоча со гипсено јадро, меѓутоа наместо хартиената обвивка, која што ги прави плочите А2 категорија, таа во себе има мрежа од стаклени влакна, односно стаклен филц има. Ова се димензиите, значи ги имаме од 12,5 мм до 30 мм кај Fireboardот и кај Vidifierот имаме од 12,5 до 15. Тие ги знаете точно како функционираат нашите сувомонтажни системи, со тоа што дел од плочиве, речеме Fireboardот дозволува со кламерки, со хепталки, како да ги наречам, со некламерици, со пиштол да се впукуваат еден во друг и така да формираат еден убав сектор, една убава обвивка на конструкцијата, додека Vidifier плочата мора да се користи во систем со шраф и со профили. За многу различни типови на профили имаме вакви фасонски делови, како што е оваа штипка, која што може да го носи CD профилот и да се направи една кутија, која што малте не секој монтар на Македонија може да ја изведе, затоа што има познат систем. Оно што ми е многу важно, кога зборам со колеги инженери за пресметка на челикат, е факторот уврз А, односно фактор на форма, односно фактор на масивност на профили, секој различно го вика. Тоа е математички однос, односно односот помеѓу загревањеот периметар на профилот, значи колкава површина во случај на пожар е изложена на пожарот, поделено со површината на попречниот пресек. Што значи ова во пракса? Тоа значи дека кога имаме подебел профил, што подебел профил имаме, тоа има поголем термички капацитет и може многу, многу повеќе енергија да прими во себе пред да постигне критична температура на губење на носивоста. И обратно, ако имаме тенок профил со многу повисок фактор на форма, односно понеповолен уврза, односно фактор на масивност, тоа има многу мал термички капацитет и многу помал со време му треба за да ја постигне температурата на губење на носивоста. Соодветно, но следствено на тоа, потенките профилите со многу повисок фактор на форма, им е потребна многу подебела заштита, без разлика дали користиме плоча, малтер или боја. Имаме многу читливи, многу лесни за снаоѓање технички листови за сите материјали кои што ги презентирам денеска, каде што најчестите челични профили, значи декларирани по стандардот на производство, можеме да им се најде која дебелина. Пример, ова е извадено од техничкиот лист за Fireboard. Пример, HEA 300 профил, во овој случај поставен како столб, значи 4 страно изложен на пожарно оптоварување. HEA 300, за да го заштитиме 120 мм, треба 35 мм Fireboard да му ставиме. Или пример, IP 200, поставен како греда, значи со тространо пожарно товарување, IP 200, за 120 мм му се потребни 30 мм Fireboard. Така да многу се читливи. Во самите технички листови за нестандардни профили има формула, според која што се наоѓа факторот на форма, за шупливи профили, за и профили, за L профили, било кој профил кој што можеме да го најдеме на пазарот, лесно си доаѓаме до профилот. Сувомонтажните системи се како екранска заштита омилени кај инженерингот, затоа што овие системи прво како екранска заштита ја го држат пламенот далеку од профилите. Дополнително, кога зборам за цемент, за гипсени материјали, слушнавте преска на видеото со германците, многу често викаа кристална вода, кристалвасер. Гипсените материјали, негде околу 20 до 22% од нивниот волумен и од нивната маса е кристална вода. Во случај на опожарување, му е потребно скоро половина час кристалната вода да се евакуира од волуменот на плочата и во тој период доста се лади самата конструкција. Иначе, зошто и мене ми се најпознати, најомилени системи за примена, затоа што прво
е познат суромост монтажен систем, познат и кај архитектите за планирање, и кај градежниците за контрола, и и кај монтерите за изведба. Траен е системот, а прво висока естетика, значи добиваме рамни површини, добиваме цврсти површини. Има огромна трајност. Зашто набишав трајност на системот? Затоа што во многу земји, посебно во Европска Унија, има регулатива која што посебно кај реактивните системи одобрува, односно дозволува трајност од 5 до 10 години. Значи, теоретски, вие со мокрите системи, може би ке треба на 10 години да ренанесувате тој систем. Лесно и брзо се монтира и не зависи од типот на челик, дали е заштитен, не е заштитен. Тор систем, кој што ќе го спомнам, а додека го спомнувам, нема поубаво нешто тоа да ви покажам како изгледа, како се нанесува. Ќе тече едно видео. Се вративме, веројатно. Видео што го погледнавте е начин на нанесување на гипсените малтери за противпожарна заштита. Ги имаме два типа, едната е база на гипс и вермикулит, а другата е на база и цемент и вермикулит. Вермипластерот е за внатрешна употреба, додека сиба термот е за надворешна употреба. Нереактивни се, значи штитат со собствената дебелина. Во случај на пожар нема губење на волумен, нема ширење, значи едноставно целосно пасивна заштита. Што е најголемата предност на материјалите, тоа што е доста ефтин материјал. Голема предност е тоа што доколку дојде да речеме до некакво оштетување на површината, многу лесно се санира. Многу лесно се санира и се нанесува со стандардните машини за употреба со гипсени малтери. Се нанесува машински, многу брзо и може да постигне од 30 до 100 до 240 минути противпожарна заштита. Имаме атести за употреба со челик и за употреба со армирано бетонски, па дури и композитни конструкции изведени од трапезни лимови со полнила, значи наставно многу широка палета на конструкции. Еве како со која машина се нанесува, тоа го видовте и во видеото. Во случај да се оштети, преска почнав да кажам, во случај да дојде до оштета, до оштетување на нанесениот слој, се санира многу лесно, се замешува материјалот и се пополнува дупчето кое што е предизвикано. Дебелината на овие малтери, во зависност од факторот на форма и челикот и ПП нивото се движи од 4, 5, 6 милиметри до 3, 4 сантиметри во пракса. Еве како се нанесува. Многу интересен малтер е затоа што е во групата на гипсени глед малтери. Значи, може да се обработи или да се обработи како во овој случај до, не можам да кажам, врвна глетувана површина, или до површина со напредна гладкост. А на места каде што не е потребна некаква
естетика може да се остави и на ниво на, да речем, материјал нанесен со прскање. Презентацијава ми е од најголемите објекти што сме ги работеле. Пример, така збориме за естетиката, имаме доста гости архитекти денеска, на кои што секогаш се грижат за естетиката на објектите. Ова е еден е терминалот на аеродромот во Малага, во Шпанија. Сите се сложуваме дека оваа естетика не е некоја репрезентативна, меѓутоа на висина 8, 9, 10, 11 метри над очите на наблюдувачот, ова веќе овај не е многу страшна гледка. Пошто сум познавал, да речем, и на акустиката, морам да кажам дека ваквите груби површини доста позитивно влијаат на акустиката на просторот, што вакви големи од тоа вакви големи простори има доста голем ќар. Еве како се тестира дебелината, реков се движи до 2, 3, 5, 6 сантими. Оно што е многу интересно што малтерот е со голема лепливост и може да се нанесе дури и на минизирани површини и на нелепливи површини, се нанесува на совршено нов, намазен, на чист трапезен лим, така да е многу лесен материјал за нанесување. Со истите својства за надворешна употреба, нормално гипсените материјали не е погодно да се изнесуваат надвор, не е препорачано, за надворешна употреба имаме материјалот Сибатерм со исти својства, малта на истите нивоа на противпожарна заштита кај системите, со истите ета европски како се асесмент одобрување, европско техничко одобрување. Со сличен апарат се нанесува и има издржливост огромна на надворешни влијанија. Има огромна издржливост затоа што се користи во склоп со грунт, значи грунт кој што ќе го залепи овој материјал дули и на најнепривливите, на најклизните клизачките површини и во зависност од надворешните услови, значи може да се нанесува покрај мориња, кај што има и висок салинитет на воздухот, во зависност од условите кои што владеат во тој екстериер, може да се користи со завршна боја. Еве како изгледа сето тоа. Имаме една интересна изведба со посебно поцинкувана жица внатре, која што се користи за случаи кога имаме многу поголема дебелина, 4, 5, 6 сантиметри. Еве како се нанесува. Имаме сите сертификати нормално, на неколку слайдов да се беа спомнати, значи од ета сертификати, кои што се највисоко одобрување за употреба на материјали кои што не се произведени подреден стандард, и референтни објекти од секаков тип. Исто така вермипластерот зависи нормално од дуа факторот на форма и лесно се пресметува. Истите дебелини, значи збориме од нешто под 1 сантиметар до 4, 5, 6 сантиметри. Истите предности на малтерот, леплив, ефтин, брз, со доста спремни екипи кои што го работат во Македонија. И на крај, како последен систем за презентација, ми е реактивниот систем на противпожарен премаз. Пак го викам систем, пак не го викам премаз, затоа што доаѓа со грунт, основен реактивен премаз и завршни бои во зависност од потребата. Кога збориме зашто викаме реактивни, не знам дали сте имале можност да погледнете како изгледа реакцијата на еден ваков материјал. Ова се реактивни или така наречени интумесцентни материјали, кои што во случај на опожарување на некоја температура од 150-200 степени веќе почнуваат интензивно да набабруваат. Како набабруваат, формираат еден дебел слој на материјал кој што подсеќа на саѓи, на оджак, отприлика на допир така изгледа. И тие саѓи, благодарение на својата добра термичка изолација, значи ниската ламда која што ја формираат, го одалечуваат тоганот, односно високата температура од челикот. Еве како изгледа тоа. Системот се состои од праймер, во зависност од каков тип на челик се обработува, основниот премаз и бојата. Основната боја е бела, со тоа што може да се тонира по желба. Основното нанесување е грундот и бојата, завршната боја, односно грундот и експандирачкиот премаз,
А бојата се нанесува во два случаи. Доколку имаме, прво доколку имаме потреба од таа естетика, од обојана површина, или доколку се користи во надворешни услови. Бојата, во случај на надворешни услови, го штити реактивниот премаз од пребрзо стариење, односно од УВ, од влага директна, и е многу интересен систем. Во случај на пожар, ова е многу важно да се знае, затоа што често ме прашуваа дали мора грундот да се употреби, видовте колку брзо се шири реактивниот премаз. Отприлика негде околу 80 пати премазот ја зголемува својот волумен. Значи, ако доколку поставите 1 мм премаз, тој ќе, во случај на пожар, тој ќе порасне до негде околу 8, односно 80 мм, 8 см. Во тоа ширење се развиваат многу јаки сили во дебелината на слојот, и тие сили, доколку нема грунт убаво нанесен, кој што овој премаз ќе го залепи на подлогата, може да го одлепи целиот реактивен премаз и да него постигне времето 30, 60, 90, 120 минути. Завршената боја во случај на пожар се дезинтегрира без да убрза, без да намали било каква реакција од брчињата од под себе. Што е интересно да се знае, кога се планира овој премаз, како и сите премази реактивни за противпожарна заштита, при сушење губи околу 25% од волуменот. Значи, оно што го викаат Wet Film Thickness, значи WFT, или DFT, Dry Film Thickness, отприлика за 25% се разликува. Значи, ако ви е потребно негде 1500 микрони, односно 1,5 мм, треба да нанесете 2000 микрони мокар слој, за кој ќе се исуши да дојде до 1500 микрони. Ова се стандардите и атестите со кои што располага материјалот. И го пуштив да го видите? Мислам дека не го пуштив да го видите. Да, еве како изгледа. Една минута само проследете го видео. Дали се вратив? Мислам дека се вратив. Ви вика дека сум се вратил. Се нанесува материјал кој што има оптимална густина за нанесување со така наречени ерлес пиштоли под притисок. Многу брзо се нанесуваат. Зборам и за основниот премаз, и за реактивниот, па и за завршниот слој. Со препораки за дебелина на дизна, со притисок на нанесување. Имаме многу екипи во Македонија кои што на многу објекти го нанеле овој материјал. Кога зборам за овој материјал, не можам да не спомнам за нормално за естетиката која ја нуди. Ова е интересен примерок, значи доле ова бордобојата. Бордобојата е нанесениот основен премаз. Белата боја е реактивниот слој и плавата боја е порал, тоа е симпатична плава боја избрана, да се покаже колку е, како изгледа целиот систем. Ова е најголемата предност на овој систем е сепак естетиката. Зошто? Затоа што просечниот слој кој што сме го нанесувале во Македонија се движи негде околу милиметар и пол до 2 милиметри. Се погодило така да
отприлика толку да се нанесува, според потребата за ПП заштита и масивноста на профилите, и со таа дебелина на слој стварно ја следи естетиката на профилот. Значи, многу е мазен, многу е едноставно совршено ја следи геометријата на профилот. Овде гледате, ако се вратиме на слайдот, ќе видите дека постојат три можности за нанесување: со валјак, со четка или со пиштол, па соодветно одговараат и текстурите кои што се постигнуваат. Меѓутоа, сега во интерес на времето, градежништвото секогаш бара побрзо да се нанесуваат овие системи. Ова се максималните слоеви. Со валјак максимален мокар слој е 0,5 мм, со четка 0,2 до 0,3 мм, а со ерлес пиштол во едно нанесување може да иде до 1,5 мм. Дополнително со ерлес пиштолот се постигнува многу понапредна рамност. Има постојат начини на следење на дебелината на слојот од вакви проверени традиционални системи, традиционални начини на мерење, до со помош на сонар, значи електронски алатки за проверување на дебелината, и нормално ќе кажам повторно отприлика околу 25% калира од од мокар до сув слој. Во денеска имав добив доста, затоа што е доста актуелна тема, добив доста прашања врзани со можностите за нанесување, подрачјата на примера, и на крај нормално не може не можеме да не направиме една проценка на предностите, па дури и препорачани позиции на системите. Како што реков, Far Paint Steel е тоа што го следи дизајнот на челичните конструкции, доста е отпорен на оштетување на гребења, нема ризик за корозија под изолацијскиот материјал, значи да речеме во случајот на сувомонтажните системи, постои простор внатре каде што може да влезе влага и нешто да направи. Висока естетика. Викам ниска цена на работна рака. Работната рака многу зависи од слоевите. Од прилика, видовте дека мокар слој, влажен слој, се нанесува до 1,5 мм, значи минус 25%, значи ќе дојде некаде околу 1,1 мм, значи 1,1 мм, значи евентуално со две раце може да се постигнат 2 мм. Меѓутоа, ако има слој од 3-4 мм, каде што веќе 3-4-5 раце се нанесуваат, ова ниска цена работна рака може би нема да биде ни фактор. И на крај, широка палета на профили на кој што е применлив системот. Индустријата, значи личната индустрија, знае многу често да изненади со некој друг тип на друг пресек на профили. ЕТА сертификатот кој што го имаме за овие материјали ни дозволува секогаш да имаме точна пресметка. Најинтересното, најважно прашање може би, вака на 5 минути до крајот на вебинарот, кој што ми го поставија, е ценовно. Затоа што многу често, најчесто прашање, нормално, покрај естетиката, покрај брзината, најважно прашање е колку кошта таа ПП заштита. Многу зависи, не е правило дека одреден тип на систем, сувомонтажен или малтер или премаз, дека е секогаш најевтин. Земав, за да го објаснам ова, земав два примери. Првиот пример е со IP300 профил, монтиран како греда, значи со тространо оптоварување со пожар и барање 120 минути на критична температура од 600 степени. Критичната температура се калкулира според нивото на оптовареност на профилите. Ако профилот носи многу поголеми тежини, обично критичната температура му е пониска и му треба поголема заштита, и обратно. Еве, нека биде во примеров, нека биде 600 степени критична температура. Според табелите кои што ги видовте, Firebird потребно му е 30 мм. Односно, една плоча Firebird со дебелина од 3 см. Профилот IP300 има тространа заштита со некој отприлика 0,75 сантиметри должина, значи еден должен метар од овој профил е негде околу 0,75 метри квадратни. Полната цена на плочата, заедно со некој монтажен материјал и со некоја, не знам, предпоставена работна рака од некој десетина евра квадрат, работната рака никогаш не ја предпоставувам толку лесно, затоа што зависи на која висина се работи, на која температура, внатре, надвор,
многу, меѓутоа нека предпоставена цена од 10 евра, доаѓаме до цена од 2000 динари по метар должен. Со верми пластерот, дебелина, потребната дебелина е 26 мм. Иста, се овдека малце сголемен периметарот, затоа што со малтерот и со боите ги следиме контурите од внатрешноста на значи, и овие плаховите се појавуваат, значи декој 0,1 метар квадратен е поголем обвивката, цената на работната рака и материалот е околу 1800 денари, и кај Fire Paint Steel, кој што за да заштити 120 мм му се потребни 2,75 мм, цената на работната рака и нанесувањето на материалот е околу 3600 денари. Ова се постигнува со 3 раце на нанесување. Значи, прв слој сушење, втор слој сушење и трет слој да се постигне конечната дебелина. Вториот случај е со профил HEA 600, исто така поставен како греда, односно повторно тространо опожарување. Кога се поставува како столб, односно кога е 4 страно опожарен, овој фактор на форма расте за негде околу 40-50 единици. Овој елемент, значи сега имаме многу ниска противпожарна заштита. 30 минути, малтена и самиот челик, доколку има малце повисока, доколку има малце по-низок фактор на форма, и самиот челик има доволно и без да го заштитиме, може да постигне 30 минути често. Дори се користи тоа како малце се ке се хипертрофира профилот, ке се направи 20% подебел од тоа што ни налага статиката, и може да помине и без противпожарна заштита. Нека е 30 минути на профилот на 600 степени Целзиусови критична температура. Потребна е Fireboard плоча 15 мм со површина од 1,7. Сега може би ке приметите дека во споредба со предходниот случај имаме потенка плоча, повисока цена. Да, ама затоа овој профил со висина од 600 мм. Значи овде беше 0,75 метри квадратни, а овде 1,7 метри квадратни систем подолжен метар греда. Работната рака нормално оди од 0,75, значи скоро два пати повеќе, два пати се зголемува работната рака подолжен метар. Овој систем, гледате дека во оваа споредба, сувомонтажниот систем, кој што овде беше може би најефтин или на ниво на верми пластерот, овде во овој случај испаѓа најскап. Верми пластерот му е доволно 7 мм, по цена од 1200 денари должен метар. Fire Paint стилот, кој што има некоја цена од 10 евра по литар боја, овде оди за 0,2 мм има 0,4 литри боја на метар квадратен. Значи има мала потрошувачка, брзо сушење, ефтина работна рака, и во овој случај цената на системот доаѓа негде околу 750 денари. Ова ми беше чисто да ви покажам дека не постои правило. Не постои правило кои од системите кога би биле најефтини. Е сега, имај како се во ово предвид, презентацијата кога завршам со некакви препораки. Кога економијата е фактор, значи кога сакаме да поминеме поефтино, ако има висок фактор на пресек и високи ПП барања, значи тенок профил, слаб профил и високи ПП барања, најефтино е плоча или малтер. Кога е слаб профил со висок фактор на пресек, ама ниски ПП барања, премазот е најефтин случај, во тој случај. Кога има низок фактор на форма, значи масивен, јак профил и високи ПП барања, може премаз или малтер. И на крај, низок фактор на форма, значи пак масивен профил со ниски ПП барања, премаз или плоча. Кога естетиката е фактор, значи кога бирате дали треба да биде мазно, гладко, снимале таков случај, еден интересен проект имаше предпоследниот проект за универзална сала, имаше една убава челична конструкција од внатрешната страна, која што не смееше да се покрива ни со малтер, ни со плоча, беше избрано се работи со премаз. Ако се бара ниска естетика, се оди со малтер. Ако се бара висока естетика, со бои или со плоча. Имаме случаи кога тежината е фактор, че се работи за конструкција каде што не била планирана противпожарна заштита, нема некој безбедносен фактор, не може да носи многу тежини, многу тежина, гипсот знаеме дека фаербордот плочата е исклучително тешка плоча, 15, 20, 30 кг на метар квадратен, одиме со боја или малтер. И на крај, ако се работи за екстериер, кај што владеат УВ, кај што владеат мрзнење,
одиме со сибатерн цементен малтер за ПП заштита или со премас со завршна боја. Јас овде би го завршил моето излагање и би ве повикал ако имате некакво прашање да не го поставите на четот или во приватна порака. Ако немате, ми го знаете мејлот, ми го знаете телефонот, ќе ве повикам да не посетите нашата интернет страна knauf-firewind.com, каде што има уште подетални информации за сите овие системи, тоа на македонски јазик. И, пошто нема прашање, ви посакувам убав петок и убава следна работна недела. Набрзо ќе се гледаме следната недела, интересна недела, врзана за BIM проектирањето. Има еден убав настан организиран од Autodesk за презентација на нивниот Revit програм. Ви поканувам да го посетите. И морам да ви оставам со едно интересно видео. Не ви го објаснам видео. Ке видите како ги рекламираме на интересен начин нашите противпожарни системи. Ви посакувам убава работна недела и убав викенд. Се гледаме во следната прилика. Доколку имате било какви прашања, пишувајте ми или барајте ме. И благодарам на присуството. Имајте убав ден. How would you like it cooked? Medium or fast? Where's the grill? We have to make a grill somehow. We use the fireboard as the main material. And the main thing that we need to do is to make the chicken spin. Okay. Let's start. Okay. What are you doing, kid? It's still 3 hours to the party. Come on, man. Yeah, I know I'm a bit early, but I'm so hungry. Where's my food? Where's the grill? Really working on it at the moment, as you can see. Here. Trust me, man. You don't believe it. 3 hours. Drops. Okay. 3 hours, man. Okay. I'll check them. Okay, we gotta hurry up. Works amazing. It's a bit warm on the back, but not even close to hot. One question I still have, where is the food? How would you like it cooked, medium or fast? Who's hungry? Yeah. So, thanks for watching. It was Remy from Lithuania. Meet you again. Bye.